Мојата прва бременост беше на 29 години, кога јас, за жал, на 27 години останав без мојот брат, кој што загина во многу неочекувана сообраќајка кога имаше 32 години, несреќа се извинам, на 32 години, и знаев дека сакам да имам многу деца. Тој простор, таа празнина што тогаш ми настана и која што морам да кажам дека таа љубов никако не може да се замени, како што би рекла мојата менторка, само сестра знае колку може да сака еден брат. Сакав да имам што е можно повеќе деца. Пред да ја добиеме Ана, јас имав една вонматерична бременост и морам да кажам дека доколку таа вонматерична бременост не се случеше, дека Ана сега можеби ќе беше веќе и трето дете. Затоа што некако таа идеја за повеќе детно семејство можеби се уште не е напуштена, меѓутоа Дај Боже, да, зошто да не? вонматеричната бременост мене премногу ме погоди. Му кажав на Радмила Шекеринска и таа ми речиш да не се секираш. Па јас излегов од комисија и идов да се породам. Не можам да кажам дека се изборив со тоа, но морам да кажам дека се борам. Морам да кажам дека се борам, затоа што сакам и сакав и пред да имам деца, а и сега исто така. Се среќавам и сега и со млади, се среќавам и со повозрасни, се среќавам со студенти, секојдневно на Тоа сакам да кажам, факултет. дополнително вие сте нели професор. Да, не сакам да има еден млад човек кој што би се откажал од својот сон само дека на некој му текнало да седне на Facebook и да таму да напише тоа што никогаш не размислил дека некој ќе му го каже на ќерката или на супругата или на внуката. Многу често ми годи тоа патување, бидејќи патувам сама. Вие возите? Да, патувам сама и да си ги средам мислите, да размислам за тоа каде треба и се разбира, тука е музиката, тука се секогаш Дупер, морам да признавам од Сабајле. Фамилијарно сме многу големи фанови на Дупер.